Земјоделците од Тетово протестираа пред општината, бидејќи сѐ уште немаат добиено никакво обештетување од невремето проследено со град, кој им ги оштети посевите во 2024 година. Според нив, иако штетата била 100%, тогаш општината и Министерството за земјоделство ветиле 35% обештетување, потоа биле ветени 10%, но досега немаат добиено ниту денар. Сега очекуваат општината да им исплати 5%, а владата уште 5%. Një herë ke problemi dokumentat në ministri, në qeveri, në komunë, nuk e di ka ke problemi. Masandej kem ne në komunë, u takam me kryetarin në dhjetor. Na premtoi në janar do lëshohen paret, janari shkoi, ka ardhë shkurti, njëjtë para zgjedhjeve na premtoi se do lëshojë, nuk i lëshoi në para zgjedhjeve, as mbas zgjedhjeve. As informata, komisioni e vlerësoi damin 100%. Te hapi komunës s'kemi as 5%. Dhe ne lipim të jenë të barabartë edhe me Maqedoninë Lindore. Jo perëndimoren. Perëndimorja është mas dore bujkët. Dhe ne jena qytetarët e këtij vendit. Për tatime jemi të barabartë me tjerët, a për damet që na të bëhen neve, jena shmangët. Од општина Тетово соопштија дека до крајот на овој месец земјоделците од Тетово ќе ги добијат финансиските средства. Надлежните институции ги завршија потребните административни процедури со што се отвори патот за реализација на исплатите. Според предвидената динамика, обештетувањето за оштетените земјоделци се очекува да се изврши до крајот на овој месец. Во јуни 2024 година невремето што го зафати Полошкиот регион ги оштети посевите. Во тоа време министерот за земјоделство заедно со градоначалникот се обврзаа дека земјоделците ќе бидат обештетени. Од тогаш исплатата на средствата постојано се одложува, додека земјоделците велат дека се во долгови кон земјоделските аптеки, бидејќи не ги платиле семињата и посевите.